Мислам дека Стоянче во основа најрано е највисоката кандидатура. Предпоставам дека ги прави, откако ја објави својата кандидатура, ги прави своите подготовки и како што баш денеска пишува во денешна Нова Македонија, Стоянче Ангелов е за мене еден одличен пример на кандидат за афирмација. Моето мислење е дека Стоянче Ангелов влегува во изборната битка за да афирмира каузата на бранителите и на униформираните лица, на војниците и полицајците. Мислам дека он тоа одлично го направи. Моје мислење е дека и донесувањето на законот за вработување на професионалните војници е всушност реакција на власта на кандидатурата на Стоянче Ангелов. И за мене Стоянче Ангелов веќе има завршено има постигнато својата цел. Не за афирмација на некоја кауза, како што Стоянче го работи. Многу ефективно својата целна група ја афирмира во овој процес. Може да он не доби ни на парламентарните избори, наверно нема да добие новија, ама таа кауза ја врати на дневен ред. Значи, луѓето зборат за тоа, владата действува по тоа прашање, што мислам дека е целта на достоинство.